Почитувани, вчера одново се потврди дека СДСМ и сите политички партии и чинители од Проевропскиот фронт се единствените кои мислат добро на државата, им мислат добро на граѓаните и се за интеграција на државата во Европската Унија. Но исто така вчера на собраниската седница се докажа и дека единствената идеологија на ДПМНЕ и Левица се блокадите и одолговлекувањето. 80% од македонските граѓани кои се проевропски ориентирани ќе паметат и нема да им простат на оние кои без никаква причина го блокираат патот кон Европската Унија. Сите ние добро се сеќаваме како владата на Никола Груевски го блокираше патот кон ЕУ и НАТО и како Христијан Мицковски се противеше, а неговите пратеници гласаа против членството во НАТО. На вчерашната седница видовме дека Мицковски е како и Никола Груевски. И тој сака да ја влече државата назад уште 11 години за ништо, само заради неговата фотеља во Белиот дворец. Но граѓаните треба да знаат дека неодговорноста и немањето државнички капацитет на ДПМНЕ и Мицковски нема да ја одврати, ниту да ја обесхрабри проевропската коалиција предводена од СДСМ. Како одговорна, државотворна партија, ќе направиме се за да ја пробиеме блокадата во наредните недели. Се работи за иднината на државата, за иднината на нашите граѓани. Ќе се бориме за европска иднина и ќе победиме, затоа што мнозинството македонски граѓани стојат зад членството во Европската Унија. Ви благодарам.